Во дневникот на регионалната телевизија ОДВА ке гледате. Зошто електромашинскиот училишен центар е со најголеми средства од блок дотациите, прашаат советниците од СДСМ. Секретарот објасна дека ова училиште доби најмногу блок дотации затоа што било затекнато во состојба на многу долгови. Реновиран објектот за настава во основното училиште Братство Единство. Кардиоваскуларните заболувања земаат се поголем замав. На 1. октомври, сабота, ќе се организираат бесплатни прегледи и едукации за сите охријени и случајни минувачи. Октомври е национален месец за подигнување на свеста за рак на дојка. Здруженијето на пензионери на Обштина Охрид и Дебарца денеска беа на прием во Обштина Охрид. Моторџиите на мотоклубот Мото Охрид денеска возеа почесен круг за својот пријател и сограѓанин Крсте Велјановски Велјан, кој што загина во сообраќајна несреќа што се случи на 23 август кај селото Требеништа. Жена прегазена во Струшков раништа. Конференција на тема и днината на енергетиката, каде се среќаваат Македонија и Европска унија. Покрај ова во дневников избор на вести од меѓународниот спорт и светот. Започнуваме со трите настани кои што го бележа денешниот ден. Спротивставени мислења поради распределбата на блок дотациите за средните училишта. Околу 50 моторџи денеска возеа во спомен на својот пријател Крсте Велјановски Велјан, кој трагично го изгуби животот. Тинејџер со огнено оружје застрела 4 лица во Јужна Каролина. Останете со нас почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија ОДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија ОДВА. Неправилна распределба на блок дотациите за средните училишта обвини советничката група на СДСМ. Тие излегува со обвинување дека и средствата кои што Општина Охрид ги издвојува за средните училишта, дека и тие неправилно се распределуваат. Секретарот пак на Општина Охрид Димитар Спасевски истакна дека сите средства правилно и според критериумите се распределуваат и дека благодарение на овие средства средните училишта повеќе немаат долгови. Блок дотациите во средните училишта биле неправилно распределени, обвини од опозицијата. Имено се работи за блок дотации кои биле дадени на Електромашинскиот училишен центар Свети Наум Охридски. Жаклина Лазареска од советничката група на СДСМ со низа обвинувања за неправилна распределба на овие дотации во средните училишта. Според неа дискутабилно е тоа што ова училиште добива најмногу блок дотации и побара да се објасни која причината за бројките во извештаите, како и за тоа дека општина Охрид издвоила најмногу средства за ова училиште. За волја на вистината, блок дотациите може би малку повеќе се усогласени во смисла на спрема бројот на ученици, па не недостасуваат многу средства за да донира или да распредели општината, што сметам дека и не е воопшто тоа во ред. Општинава има најмногу повторно дадено средства на ЕМУЦ. Секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески образложи дека буџетирањето на средните училишта се работи според однапред утврдени критериуми. Долговите на училиштата се дел од нивното работење, а Електромашинскиот училишен центар Свети Наум Охридски добил најмногу блок дотации, затоа што ова училиште е затекнато во состојба на многу долгови, а со овие средства сега ова училиште повторно се врати во образовниот процес. Обштинскиот електромашински училишен центар го наследивме со енормни долгови во однос на превоз на ученици. Знаејќи дека фокусот кој го ставиме на исплата на училиштата од долговите, она што го кажав предходно, фокусот е ставен на исплата на средните училишта и сите тие пари од блок дотацијата во најголем дел се трансферирани до ЕМУЦ, точно затоа што таму имавме најголем долг. И да повторам, средните училишта веќе немаат долгови и се со нула долгови и комплетно исплатени. Спасески во однос на распределбата на средствата на Општина Охрид истакна дека овие средства се исплаќаат во договор пред се со училиштата, а најмногу средства Општината издвоила за ова училиште затоа што истото било наследено со нарушени меѓучовечки односи, како и со сериозни инфраструктурни проблеми.
Денеска во основното училиште Братство Единство свечено опуштен во потреба помошниот објект во кој што се одржува настава од прво до трето одделение. Со нови, подобрени услови, учениците започнаа наставата во овој објект. Реновирањето се изврши на иницијатива на дел од наставничките и родителите од ова училиште, а со помош на донатор кој што помогнал да се реши основниот проблем во овој објект. Свечено пуштен во употреба реновираниот објект на основното училиште Братство Единство во Охрид. Во бараката која се наоѓа во дворот на ово училиште како помошен објект, се одвива настава од прво до трето одделение. И оваа година, по иницијатива на наставничките Шпреса Скоро, Елмази и Сервет Зулфи, председателот на Советот на родители Емир Муфти и јас, како родител во Советот на родители, член во Советот на родители, ја започнавме оваа иницијатива со мали зафати. Во сето ова се вклучија и сите родители своите донации од прво и трето одделение од турските паралелки. Морам да кажам дека на некој начин се јави Господ и ни прати помош. Се јави донаторот Ерка Најдар, кој помогна во реновирање на целиот санитарен чвор, кој што беше и основен проблем во ова училиште. Додава Абдула. За подобра настава во објектот се ставија нови плочки и врати, а беше извршена и обнова на подовите и зидовите. Едновремено да ви кажам дека вакви донации, вакви соработки со Совет на родители сме имали порано, имаме и сега и ќе имаме во иднина. Во ТЕК, во зградата во Лескајца, еден родител, исто и така бизнисмен, Ардјана Сани, две училници ќе ги спремат со клупи и со столици, како што истото го имавме лани од други родители во соработка со председателството и со председателот на Совет на родители од нашето училиште. Од основното училиште се неизмерно благодарни на сите родители и фирми кои донираа, а особено на сите работници кои работеа цел месец без никаков надомест. Брзиот начин на живот, неправилната исхрана, стресот и голем број други фактори допринесуваа за зголемување на бројот на смртни случаи предизвикани од кардиоваскуларните заболувања. 29. септември е прогласен за Светски ден на срцето и оваа година се обележува под мотото «Дајте му сила на вашиот живот». Со таа цел и Општина Охрид ке се приклучи кон оваа кампања и на градскиот площад во Охрид на 1. октомври, во сабота, ке се организираат бесплатни прегледи и едукација за сите охридјани и случајни минувачи. Статистиките во светот даваат поразителни податоци за тоа колку луѓе секојдневно умираат поради кардиоваскуларни заболувања. Над 17 милиони луѓе во светот годишно умираат од овие заболувања, а во Република Македонија минатата година скоро 12.000 го загубиле животот како резултат на инфаркт или мозочен удар. Заводот за кардиоваскуларни заболувања од Охрид веќе 10 години е во чекор со оваа кампања за подигнување на јавната свест, а последните 4 години Општина Охрид се приклучи кон оваа едукација на населението. Со таа цел овај светски ден на срцето ќе биде одбележан со вршење на бесплатни прегледи на сите заинтересирани лица на градскиот площад. Тоа е поставување на шатор на градскиот площад. Традиционално тоа се случува во сабота на 1. Од 9 до 13 часот, каде што здравствени тимови од Заводот за кардиоваскуларни заболувања ќе вршат превентивни прегледи и ќе даваат совети на сите заинтересирани граѓани, минувачи или луѓе кои што наменски ќе се појават на площадот во тој период. Оваа стапка на морталитет и понатаму е во пораст, а единствен начин за намалување на последиците од ова заболување е подигнување на јавната свест кај населението за редовна посета на лекар. Голем број земји во светот преку овие кампањи за заштита имаат придонесено за намалување на стапката на морталитет, со тоа што ги едуцираат луѓето, особено и оние здравите, дека секогаш постои ризик фактор кој може да допринесе за кардиоваскуларно заболување. Контрола на крвниот притисок, тоа е контрола на вредностите на шекер во крвта, значи тоа се состојби кои што многу долго може да одат без симптоми, луѓето да ги имаат. Значи тоа е нешто што на примарно здравствено ниво може да се направи. Значи повремена контрола на електрокардиограм и при минимални
овај симптоми и да не зборуваме за модифицирање на начинот на живот, модификација на начинот на исхрана, свеста за потребата од редовна физичка активност. Стресот, брзото темпо на живот, неправилната и нездрава исхрана придонесуваат кон појава на овие кардиоваскуларни заболувања. Оваа година, 29. септември, Светскиот ден на срцето, Светската кардиолошка федерација ќе го одбележи под мотото «Дајте му сила на вашиот живот». Октомври е национален месец за подигнување на свеста за рак на дојка. Здравствените работници потенцираат дека секој месец одзивот за мамографски прегледи е се поголем, но додаваат дека треба да се работи на уште поголема промоција за прегледите со цел да навремено откривање на оваа болест. Октомври е национален месец за свесност за рак на дојка, кога јавните организации, медицинските професионалци, владините агенции и невладините организации работат на промовирање на свеста за оваа болест. Промовирање на свеста вклучува едукација за превенција и лекување, прибирање финансиски средства, правење напори во изнаоѓање лекови, како и поддршка за преживеаните и оние кои се занимаваат директно со болеста. Македонија, барем во ова следиме насоките на Европска унија и барем во ова сме во рамките на бројките на Европска унија. Односно, со скринингот се најдени 1 до 2 карциноми на 1000 жени. Значи, од 27 жени што биле препратени до торакална хирургија, 24 со оваа година се направени кор биопсија, од нив се 8 оперирани во државната клиника за торакална хирургија. Уште минатата година Министерството за здравство воведе новина во рамките на проектот за превенција од рак на дојка. Жените на возраст од над 50 години на домашна адреса добија покани за бесплатен мамографски преглед. Се што е навремено откриено може да се лекува, вели доктор Темелкова. Таа додава дека матичните лекари треба да се вклучат во препраќање на пациентите. Значи да не ги препраќаат во мој термин во смисол да закажат и чекаат термин жени кои се на возраст од 50 до 60, да бе тука да ги препратат за бесплатните прегледи, каде што термините веќе се однапред дефинирани и побргу ќе стигнат до мамограф. Навремените мамографски прегледи се една од најзначајните мерки за рано откривање на ракот на дојка, со која сериозно се придонесува кон унапредување и заштита на здравјето на женската популација, со оглед на фактот дека ова е најчестото малигно заболување кај жените. Сдруженијето на пензионери на Обштините Охрид и Дебрца денеска беа на прием во Обштина Охрид. Поводот за овој настан беа неодамна освоените награди и активности на ова сдружение. Сдруженијето на пензионери на Обштините Охрид и Дебрца е најмасовна организација во Обштината, истата број над 9700 членови. Во изминатиот период, Сдруженијето на пензионери на Обштините Охрид и Дебрца остварија голем број на активности и освоија голем број награди на повеќе спортски активности. Културно-уметничкото друштво Далги, кое во составот на Сдруженијето, учествуваше на меѓународниот фестивал и Линденски денови во Битола, како и на спортската олимпијада на пензионерите од Република Македонија во Радовиш, каде се закитија со голем број на награди и признанија. По тој повод истите беа примени од страна на замени градоначалникот Ангел Јанев. Поводот е денес за ова цел што треба да се како сдружение представиме. То на вистина еве има резултати по кои што можеме да се пофалиме на меѓународен план на Илигденските денови во Битола го освоивме првото место во Републикава, што значи сепак имаме одредени признанија. На републичко ниво на спортскиве надпревари постигнавме завидни резултати, на вистина по шести пат сме првци во Републикава и го добивме вториот пекар во трајна собственост на ова здружение на пензионерите. Заменик градоначалникот Ангел Јанев со честитки за пензионерите и нивните достигнувања како генерација која треба да биде за пример и на помладите и на средните генерации и со желба за уште поголеми успеси во иднина. Тие се вистински пример, репер како за младите, така и оние што со средната генерација. Секаде кај што одат да победат и победуваат, на тој начин го представуваат градот Охрид, на тој начин ја представуваат Република Македонија. Тие се членови на многу здруженија, многу здруженија на пензионери од околината и од Европа се нивни збратимени здруженија и како такви представуваат повторно една позитивна насока во која што тие делуваат, преку нивните делувања фактички делува и целиот град.
Здружењето на пензионери на општините Охрид и Дебрца е најмасовна организација во општината, истата број над 9700 пензионери, а исто така и членка на Сојузот на здруженија на пензионери на Република Македонија. Моторџиите на мотоклубот Мото Охрид денеска возеа почесен круг за својот пријател и сограѓанин Крстевелјановски Велјан. Од клубот велат дека на ваков начин одаваат почит за својот пријател, член на клубот и влюбеник во моторите. Од клубот велат дека секоја година на денот на неговата смрт ќе организираат вакви кругови и ќе се посетуваат на моментите кои што ги имаат поминато заедно. 65 моторџии членови на мотоклуб Мото Охрид со возење почесен круг му одадоа почит на својот пријател Крстевелјановски Велјан. Секретарот на клубот Павле Вучетич вели дека загубата е огромна и на овој начин се оддава почит на еден голем човек кој беше страствен љубеник во моторите. Во негова чест ние, заедно со нашите другари од мотоклубот и со граѓаните од град Охрид, организиравме денеска по повод 40 ден од неговата смрт едно возење мотокруго со почеток од градскиот плоштад до неговото вечно почивалиште, да го завршиме кругот према Свети Наум и пак на градското пристаниште на нашиот плоштад. Вучетич вели дека планираат ова да стане традиција и да го прават секоја година на денот кога нивниот пријател го загуби животот. Нормално секоја година ќе биде веројатно различно. За до година ќе направиме план на некој од наредните состаноци на мотоклубот. Веројатно ќе биде на ниво на Македонија, значи кругот ќе биде околу дали границата на Македонија со поста неколку градови и нормално со две или три ноќевани. Инаку охриѓанецот Крстевелјановски Велјан трагично го загуби животот во сообраќајна несреќа што се случи на 23 август кај селото Требеништа. 62-годишната Маша од Струшкото село Враништа синоќа го загуби животот откако била прегазена од семејниот автомобил со кој што управувал нејзиниот сопруг Ваша. Министерството за внатрешни работи информира дека незгодата се случила околу 18 часот и 20 минути во Радожда, кога Маша и незиниот сопруг тргнале да си одат од домот на СГ. Незиниот сопруг, како што појасни полицијата, не можел да го запали автомобилот Фијат, па сопругата и СГ го туркале по близката на горнина за да го стартува возилото. Во еден момент возилото почнало да се враќа назад, а ВШ не можел да го сопре бидејќи сопирачките не му работеле, пошто жената била прегазена. Починала на пат кон Струшката болница, соопшти Министерството за внатрешни работи. Полицијата извршила увид на местото на незгодата и по наредба на јавен обвинител телото на починатата е предадено на семејството за погреб. Земите од регионот мора енергетски да бидат поврзани е за клучокот на конференцијата еднината на енергетиката каде Македонија и Европска унија се среќаваат што се одржува денеска во Европска унија инфоцентарот во Скопје во организација на невладината организација Аналитика со партнерите Екосвест и Фронт 2142. Земите од регионот мора енергетски да бидат поврзани. Имено невладиниот сектор еколошките здруженија и представници на Европската унија подготвија истражување во кое се гледа дека со помош на обновливите извори или производството на електрична енергија на обновливи извори не само што ќе се намали зависноста од увоз на електрична енергија, туку и најважно ќе се намали загаденоста на воздухот. Идејата е да видиме каде сме ние, каде е и каде треба да бидеме. И об 4-годишното истражување, 4-годишната напорна работа резултираше со еден производ, наречен ниско јаглероден карбонски калкулатор 2050 година, каде што 17 граѓански организации од цела југоисточна Европа се собра и направија алтернатива на енергетските нини на земјите од југоисточна Европа. Значи, освен тоа што го работат нели академиите, институциите, ние како невладини се собравме и решивме да го дадеме нашиот принос и нашето знаење кон една поинакви алтернативна енергетска иднина. Тие се начин за здраво живење и рационално живење и исплатливо економски, меѓутоа пред се здраво живење. На конференцијата се представени регионални патокази за развојот на енергетските сектори на југоисточна Европа, на Македонија, Босна и Херцеговина, Србија, Црнагора, Косово, Албанија и Хрватска. Идејата соопштуваат од Аналитика е да покажеме дека е возможна алтернатива од сегашната состојба, која е зелена, одржлива и ќе помага економијата.
Ова се реализира преку договорот за енергетска заедница, чија цел е да обезбеди стабилна, регулаторна и пазарна рамка, која ќе овозможи потикнување на инвестиции во производството на електрична енергија и преносни мрежи, кои ќе обезбедат стабилна и континуирано снабдување со електрична енергија, во креирање на еден интегриран енергетски пазар во регионот, кој ќе овозможи меѓугранична трговија со електрична енергија, а друга страна тоа ќе зголеми и сигурноста во снабдувањето, заштитата на животната средина, се со крајна цел да овој регионален пазар, енергетски пазар, се интегрира во заедничкиот европски пазар во блиска иднина. Целите на овој проект, меѓу другото, се создавање алтернативна политика за одржлива енергија, преку креирање енергетски модели и сценарија, подигнување на свеста за влијанијата на тековните енергетски политики во споредба со алтернативните, нискојаглеродни политики врз сегашните и идни граѓани преку стратешко застапување и наблюдување. Од вестите од спортот денеска издвојуваме. Охриѓани во недела ќе имаат можност да го погледнат дуелот помеѓу охридските гладиатори и екипата на борецот Велес. Селекторот на репрезентацијата на Македонија пак објави список со 19 играчи за двата престојни настапи во Скопје во квалификациите за Светското првенство 2018. Камбек во националниот тим за Богатинов, Трајчевски и Јаховиќ. Во спортскиот блок и за хуманоста на спортистите, Рафаел Недал пак го прекина над преварот, што го играше против Джон Мекенро, како забележа една вознемирена мајка во публиката која што го изгубила детето на трибините. Охридските ракометари во недела со почеток во 18 часот и 30 минути ќе имаат премиера пред своите гледачи во новата сезона Суперлигата, а ривал ќе им биде борец од Велес. Во двете воведни рунди охриѓани имаат половичен успех. На гостински терен го совладаа работнички, а претрпеа пораз од работник во дербито на колото. За охридските бели ова е четврта сезона во ракометната елита, а исто како и претходните, клубот има амбиции за пласман во плейофот. Првиот ривал на гладиаторите во Охрид не е толку лесен, бидејќи во првата рунда претрпе минимален пораз од Радовеш, а во втората со 18 погодоци разлика го совладаа работнички. Во продолжение на дневникот почитување следува графичкиот приказ на ОДВА Метео.
Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на дневникот, централниот дневник на Одва е во 20 часот. Останете со Одва телевизија, имајте пријатно попладне.